И денеска молкот судскиот совет и натаму нема датум за нова седница, на која членовите на советот ќе треба да го избегат заменикот на разрешената председателка Весна Дамева. Нема ниту објаснување за вакуумот по скандалозното разрешување на председателката Дамева. Таа пак во кус разговор за ТВ24 вели дека додека не биде конечен процесот, нема да даде изјава. За шефот на државата, Стево Пендаровски, ваквата состојба во Советот е неприфатлива. Тој рече дека нов председател треба да се избере што поскоро, а актуелните случувања во Советот ги оцени како темна дамка врз целото демократско досие на државата. Она што го знам и што представа посебен проблем, не знам колку е тоа познато во јавноста, е што председателот на Судскиот Совет, кој да е, по словото на законот е председател на Судско-финансискиот Совет. Што значи дека ако немате председател на судски совет, нема кој да потпише решение, народски кажано, за судиите да земат плата. Чи таа ситуација мора час поскоро да се реши, не заради платите само на судиите. Туку затоа што тоа фрла таква темна дамка врз целото досие европско демократско преце на Република Северна Македонија. Министерот за правда пак крена глога, повтори дека се уште не го добил записникот од седницата на судскиот совет, која се одржа на 26 април, а на која беше разрешена Дамева. Лога истакна дека не сака да навлегува во оваа проблематика, се додека на хартија не го добија она што го побрал како министер. Такви записници не се пуштени кај нас, немаме никаква информација, освен тоа што вие го имате давана како медиуми. Другиот дел останува нејасен, видики и не е објавен никаква одлука во Слободен Весник, така да не би сакал да влегувам во оваа проблематика. Од друга страна, пратеничката група на ВМРО-ДПМН и нејзините коалициски партнери денеска до собранието поднесува информација за состојбата во судскиот совет, која бараат да биде ставена како точка на дневен ред на наредната пленарна седница, закажана за 10 мај. Опозицијата бара да се разјасни, како што велат, катастрофалната и конфузна состојба во која се наоѓа судскиот совет, а која според нив довела до противуставно и противзаконско разрешување на Дамева. Ние бараме итни и брзи одговори од најодговорните кои го доведоа судскиот совет до ниво на приватна и лична алатка за меѓупартиски и меѓукоалициски препокување и пазарења, но и од оние кои претходно дадоа поддршка на Весна Дамева, Селим Адеми, Павлена Црвенковска, Тања Чачоровска Илиевска и Милиазим Мустафа. Од власта со порека, срамно е тоа што се случува во судскиот совет. За иницијативата на ВМРО-ДПМН велат се уште не ја виделе. Судскиот совет вчера повторпат ја одложи седницата на која требаше да се гласа за избор на нов председател. При тоа не беше наведена ниту причината за одложувањето. Доскорешната председателка Весна Дамева беше разрешена во тензична атмосфера и според мислењето на правните експерти во незаконска постапка. Нејзиното разрешување го иницираше заменикот Селим Адеми, предлог кој по неколку часа тензии и расправи доби поддршка од 7 од вкупно 13 членови на судскиот совет.